На денот по Богојавление, Водици се празнува споменот на оној што е заслужен за крштевањето Господово, чесниот и славен пророк Јован Крстител. Празникот се вика Собор на Свети Јован Крстител, зашто тогаш верниците се собираат во црквите на службите во слава на Бога, а му одаваат чест и благодарност и на Свети Јован Крстител. Свети Јован е познат и како претеча, што значи предходник, бидејќи тој со своето учење му предходил на Исус Христос, го најавувал неговото доаѓање и го подготвувал народот за тој настан. Раѓањето на Свети Јован Крстител се случило по чудни околности. Неговите родители долго време немале деца, иако во поодминати години тие не губеле надеж дека ќе добијат дете и постојано му се молеле на Бога да им дарува син. Нивните молитви биле слушнати. Ним им се јавил ангелот Господов и им рекол дека ќе добијат син кој луѓето ќе ги подготвува за доаѓањето на Спасителот. Така и се случило. 6 месеци пред да се роди Исус, тие добиле син кој го крстиле Јован. Кога Јован наполнил 30 години, добил заповед од Бога да го подготви народот за доаѓањето на Спасителот. Покајте се, зашто се приближи Царството Небесно, велел Јован, додека ги подготвувал луѓето за доаѓањето на Исус, и притоа го крштевал секој што ќе се покаел за своите гревови. Денес, празниците Богојавление, Водици и Собор на Свети Јован Крстител, народот ги празнува како еден празник. Тогаш се изведуваат многу обичаи, се пеат многу водичарски песни кои содржат многу семејни мотиви, благослови за среќа и напредок на поединецот, но и на пошироката заедница. Првиот ден народот го вика машки водици, а вториот женски водици. Поради тоа што на првиот ден главните активности во изведувањето на обичаите ги имаат мажите, а на вториот жените. Во чест на Свети Јован Крстител, повеќе цркви и манастири во Македонија и светот денеска го носат неговото име. Таков е и познатиот Бигорски манастир, Свети Јован Бигорски. 20. јануари, Собор на Свети Јован Крстител.